јас сум Ана и покрај школските и воншколските активности, повеќето од моето слободно време го поминувам седејќи на телефон, што сметам дека е една од негативните страни на интернетот, на целата инвазија на социјалните мрежи. Најмногу од апликациите ги користам Инстаграм и Фейсбук, но исто така во слободно време кога сакам да гледам филмови или серии, ја користам апликацијата Netflix. Социјалните мрежи се дел од мојот секојдневен живот. Најмногу поминувам околу 4 часа на нив, разгледувајќи ги објавите на моите пријатели, информирајќи се за теми и прашања кои мене ме интересираат и се актуелни. Исто така, социјалните мрежи ги користам да се информирам за некои волонтерски активности, како иницијативи и некои нови идеи. Сега во овој период најмногу ги користам за да се информирам за заштитните мерки и за целата ситуација што се случува во врска со пандемијата. Исто така ги користам за да се информирам за новите настани што се случуваат секојдневно низ светот. Една од апликациите што најмногу ги користам е апликацијата Инстаграм. Најчесто Инстаграм ја користам за да се допишувам со моите пријатели, за да ги прашам како им поминал денот и обичаст да ги прашам каде ги излегуваме вечер или наредниот ден. Исто така, најчесто објавувам на Инстаграм стори, што не го користам за мои лични барање, туку го користам за најчесто да ставам каква музика слушам или да објавам некоја нова иницијатива, нова идеја или да споделам нешто што би го виделе повеќе луѓе. И тука доаѓа една од позитивните страни на Инстаграмот, тоа е дека може да следиме и да не следат безброј луѓе, колку што луѓе сакаме можеме да заследиме. Лично имам повеќе од 1000 следбеници, но на персонален план тоа воопшто не е битно, бидејќи сите пријатели кои не следат не ни се блиски пријатели, но гледајќи од друга гледна точка, е многу добро да имаме повеќе следбеници, бидејќи кога ќе направам некоја идеја, кога сакам да реализирам некоја иницијатива, дали волонтерска, можам да објавам и информацијата да стигне побрзо до поголем обсек на луѓе. Освен апликацијата Инстаграм, користам и други апликации. Најчесто ги користам Фейсбук и Netflix. Фейсбукот го користам за многу посериозни работи и не објавувам лични податоци и лични слики. Најчесто го користам за споделување на некои мои лични мислења и лични ставови за некои поопширни, поактуелни теми и дебати. Додека пак Netflix апликацијата користам во моето слободно време, кога сакам да се опуштам да гледам некој филм или да гледам серија со моите пријатели.